Дојдоа да ги видат работите на стадионот во Тетово. Градоначалникот на општината ги пречека Лазим Дестани, собственик на компанијата Еколог и председателот на Фудбалската федерација на Македонија Масар Омерагич, трите фактори кои работат на изградба на домот на фудбалскиот клуб Шкендија. Во знак на почит, таму пристигна и председателот на Фудбалската федерација на Албанија Арман Дука и председателот на Фудбалската федерација на Косово Агим Адеми. Омерагич рече дека за 1,5 година стадионот ќе биде готов. Во моментот Шкендија е фудбалски шампион на Република Македонија и ја представува Македонија во Европа. Фудбалската федерација реши да се приклучи на овој проект и во доменот на монтажа на седиште и покривање на трибините во постепени фази, тоа тука Фудбалската федерација ќе се приклучи прегу адекватните фондови кои што се на ФИФА и на УЕФ. Гледам дека проектот оди со брзо темпо и се надеваме дека за година и пол дена овој стадион ќе биде завршен и после тоа да може тука екипите од Тетово, клубовите како Шкендија, како Тетекс да играат на овој стадион нормално и да ја донесеме и фудбалската репрезентација на Македонија. И градоначалникот Касами очекува работите да завршат во предвидениот рок. Besoj fuqishëm që brenda fateve të kontratës ky stadium do të përfundoj dhe jo vetëm Shkëndija po në Tetov do të sjellim edhe ekipe të mëdha reprezentacione të shteteve me të cilën ne përfundimisht Tetovën do ta rikthejmë në qendër të futbollit. Pika parë ka qenë që stadioni kur ishin bisedat për fillimin se a do të ndërtohet, a do renovohet, unë vapreva thash si ta bëjmë 3 pej 0, që të bëhet një stadion që i ka hije ndërkombëtare. Përse dita është ta shpejtojnë pak punën. Do të ri afër sa më shumë të shpejtohet edhe në vitin e shembull sa është afati, bile para afatit të luhet në stadionin e ri. Nuk kam qenë disa herë në këtë stadium, kam ndjekur ndeshje që vërtet ka qenë një stadium në gjendje shumë keqe, pothuajse të mjerueshme dhe tani është një projekt i bukur që besoj jam shumë i bindur që do shkoj përpara me bashkëpunimin shumë të mirë të le të themi të tre faktorëve dhe aktorëve, kryetarit bashkisë, kompanisë ekolog dhe me mbështetjen e Federatës Futbollit. Duka ne dojde so prazni race u Tirana. To im podari personalizirani dresovi od albanskата reprezentacija na Lazim Destani, Masar Омерагич и Билал Касами. Инаку до сега стадионот во Тетово не ги исполнуваше критериумите на УЕФА, па Шкендија беше принудена меѓународните надпревари да ги игра во Скопје.